Филип Стевановски е новиот директор на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ во Штип. Тој доаѓа на местото на досегашната директорка Кристина Атанасова Арсова. Таа на оваа функција беше од 25 јули 2024 година, а тогаш го замени директорот Горан Трајков. Филип Стевановски е продуцент, пијанист, тромбонист и композитор, магистар по џез науки. Вработен е како професор во Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ Штип, а со решението од денеска е и директор на Центарот за култура „Ацо Шопов“ во Штип. Стевановски своето основно образование го завршува во Куманово. Своето школување го продолжува во „Илија Николовски Луј“ во Скопје, а подоцна своето образование го усовршува во Америка. Завршува два факултети, вокално-инструментален оддел, класична музика и џез оддел. Филип Стевановски е директор на детскиот фестивал „Весело Штурче“ во Штип, а го предводеше и мини оркестарот кој оваа година за прв пат ги придружуваше сите учесници на Макфест.